почитувани сограѓани на Општина Центар, почитувани медиуми, би сакал да информирам јавноста и граѓаните на населба Капиштец дека е започната постапката за спроведување на јавна набавка за целосна реконструкција на улицата Козара во Капиштец, која што представува главна сообраќаница во овој дел од населбата Капиштец. По барање на граѓаните да се направи целосна реконструкција, успеавме да го завршиме сите основни проекти за инфраструктура и сообраќаните проекти, се со цел оваа улица после долго време, бидејќи била оставена неасфалтирана и несредена, целосно да биде реконструирана. Станува збор за нова инвестиција од некаде од 13 милиони и 500 илјади денари и потврдуваме дека со ова Општина Центар е стабилна финансиски и може да ги финансира собствените проекти, бидејќи оваа улица ќе биде финансирана само од буџетот на Општина Центар без никакви кредитни задолжувања. Ова е една од улиците кои што ќе ја спроведуваме во наредниот период, како што најавивме за неколку дена почнуваме со Народен фронт, во полнек се завршува улицата Орце Николов, 164-166 и Хусин Барем во населбата Крњево, а пред неколку дена започнаа постапките за Петар Попарсов, Райкон Жензифов, Дебарца Партизанска, Ристо Шишков, Црвена вода, Јордан Хаджи Константинов Джинот и делот Партизанска. Со ова целосно ќе се реконструира овој дел од населбата Капиштец, каде што после завршувањето на улицата Васе Ѓорѓов, која што работевме заедно со град Скопје, завршувајќи, односно започнувајќи и завршувајќи улицата Народен фронт, ова ќе биде исто една голема сообраќаница во најгусто населената населба во нашата општина Центар, односно населбата Капиштец, која што ќе добие трета нова модерна сообраќаница.